искуство на глупости од изјави, на будалаштини, немам никаков коментар. Мислам, тоа се тешки глупости. Тешки будалаштини. Мислам, тука нема што, и губење време е да се анализира таа ступидна изјава. Дали сметаш дека адвокатите кои што застапуваат, нели, некои човекови права треба да се изразуваат така на јавната сцена? Адвокатите што застапуваат човекови права треба да сватат една работа. Исто како што треба да го свати тоа и истиот Хелсиншки комитет за човекови права, дека човековото право не е само мисловна именка, значи не е нешто што лебди у воздух, што ние го збориме, дека човековото право е закон. Во законик за човеково право стои човеково, тоа е закон. И во тој законик точно пишува што е човековото право. Така да мислам дека повеќе нека го анализираат законикот на човекови права, нека погледнат што точно подразбира, заради тоа што оставаат впечаток дека се неинформирани. Можеби се, меѓутоа оставаат впечаток дека не се.